Еве и да се случат уставните измени, немаме известност како ќе заврши таа работа и што ќе биде следно во целиот тој процес. Затоа бараме гаранција. Која е опцијата за оваа држава додека Мицкоски чека? Дека претседателот Мицкоски треба да остане уште најмалку уште еден мандат. На ДПМНЕ нема истерано ниту еден цел мандат. Да, точно е дека СДСМ можеби не се качува во рейтинзите. Во градот Скопје има ненаплатено близу 18 милиони евра данок за годините после тоа. Кога граѓаните на Скопје ќе се возат во нови автобуси? И јас искрено нема да лицитирам со термини овој пат. Сега веќе ви е страв. Да, не да ми е страв. Во Бугарија, каде што, пак ќе кажам, сум нашол и сум бил дел од можеби најубавите пријателства и друштва во мојот живот, и соработки, и диригенти, и оркестри со огромна почит биле настроени секогаш кон мене. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.